Почитувани гледачи, се враќаме во неделниот микс со една многу актуелна тема, имено се повеќе мажи и жени прават естетски операции, естетски корекции. Која е мерата на разубавувањето? Кога е потребно да си кажеме себе си стоп? Како од психолошки стручен аспект се испитуваат естетските корекции? На оваа тема денеска разговарам со професор доктор Викторија Вујович, психијатар и психотерапевт. Доктор Вујович, добре дојдовте во емисијата Неделен микс. Добре ве најдов. И ета, како што кажав во најавата, на вистина многу актуелна тема, многу се дебатира и дискутира на оваа тема. Па според вас, која е границата? Од што зависи таа? Во смисла, до каде може да се оди со естетските корекции? Кога станува збор нели за естетски корекции, кои ги прават пластичните хирурзи, и естетските корекции кои ги прават естетските дерматолози. Тука има тимови на професионалци кои не ја заборавиле Хипократовата заклетва, кои сакат да му даруваат макар малку задоволство и среќа на тој што има потреба. Кога станува збор за некое мало незадоволство, за некоја мала промена, која оди во правец на разубавување. Но, за жал, кога се губат границите, тоа разубавување веќе не е разубавување. И во позадина, нели, ние работиме мултидисциплинарно како тим, треба да се види која е причината зашто да се направи промена. Тоа е голема животна одлука. И што стои во позадината? Дали постои некое незадоволство? Дали постои нека прекината врска? Дали постои некоја тага? Значи, дали проблемот е сосема друга природа и дали естетската интервенција ќе направи промена? Дали ќе донесе макал и малку среќа? И мажите, и жените, ова говориме, не на ниво, на ниво на планета Земја, склони се, нели, убаво е да се биде убав. Но доаѓа период кога сепак ние, Македонија, сме една земја која е сиромашна земја, сиромашна во однос на, а многу финанси се даваат за тој тренд на разубавување. Значи, луѓето се повеќе спремни да дадат пари за ногти, за забало кое ќе наликува како нестрадните уметници, за изглед кој е унифициран. Знаете, сите имат исти усни, сите имат исти јаболчници, сите имат... И тука веќе се поставува прашањето каде индивидуалноста. Се губи поединецот и се губи границата. Како доаѓаме до тоа да се изгуби границата кога станува спозови? Многу е битно од позиција, сега ќе говорам од позиција на психијатар, треба да се препознае дали станува збор за желба, за разубавување, која е нормална, или станува за нешто сосема друго, за дисморфофобично расстройство. Значи, тоа е една налудничава идеја во која по не знам колку пати некој дел од телото, од лицето, се проверува, се прават по 200-300 селфи, а тоа е нешто незначајно, небитно, другите не го приметуваат, а кај поединецот предизвикува огромна анксиозност и страф. Е сега, во таков момент, ако он биде подготвен психолошки и ако донесе одлука да направи некоја естетска промена, тогаш е во ред. Но, за жал, имаме колеги кои воопшто не прават перцепција. Она што бара пациентот, клиентот, го прават, не размислувајќи дали со тоа ќе го разубавеат или ќе му ја разубавеат душата. Но имаме, да кажам, стварно прекрасни естетски дерматолози кои секогаш тргнуваат од оној дел да направат еден човек во било кој животен период да го направат среќен. Е сега, дека се почнува прерано, се почнува прерано, значи тоа не е нешто, и тие анти-ејджинг програми, тие се во процес на старење и по правило би требале да почнуваат некаде околу 50-та година. Се случува да
деца кои има 10, 11 годишна, 12 годишна возраст, носени од своите родители, значи, детето нема финанси, финансира родителот, се прават некои естетски корекции кои понатаму во животот може да направат бројни оштетувања. Или како викаат, процесот на старење, да не старее ликот, да не старее телото и да не старее умот. Тоа не е возможно, сепак. Тоа не е возможно. Процесот на старење треба да оди поспоро. Има сега многу начини. Зашто викаат дека жената порано. Говориме за македонската жена. На 30 години изгледала многу постара него сега. Затоа што на 30 години имала 6-7 деца. Имала многу повеќе обврски. Имала многу малку време да обрне на себе. Сега на таа возраст тој изглед не мора да биде врздан со естетски корекции, но со една секојдневна нега и затоа се почнува процесот во тие антиејџинг третмани. Прво се почнува од она што е основното, од храната, значи храна која е против старење. Ние имаме во изобилие на нашите простори. Тоа е овошјето, зеленчуко, темното чоколадо, од овошјето посебно лубеницата, се што има многу вода. После тоа се оди, нели, на козметички препарати, за ова повеќе говорат естетските дерматолози. Дури понатаму би се направило нешто повеќе, доколку има потреба. Но тимот треба да биде мултидисциплинарен, да се советува меѓу себе, се во интерес на клиентот. И да не биде по типот клиентот бара. Постојат мои колеги кои имаат голема доблест да кажат не може. Значи во смисол не да го повредат клиентот, него кога бара нешто за кое смета дека нема да го разубави, него ќе го направи напротив, понатаму да се чувствува многу полошо, знаат да одбијат интервенција. Затоа што не сме све да биде толку многу комерцијално. Нели сега се актуелни тие естетски корекции кои порано беа тетоважите. Што се случуваше кога ќе поминат години од оние трајни тетоважи? Значи, са, јас имам 61 година, јас сум генерацијата кога тетоважите беа нешто што беше ин. И кога, ако таа тетоважа остане и не му смета на поединецот во текот на животот што следи, а што ако многу му смета? Што ако остане негова ноќна мора? Јас имав едно момче кое на своја рака, тоа беше доста одамна, имаше направено во неколку земји естетски интервенции. Прво, една, па та не му се допаѓа, па да вратат носот да биде искако предходно. Страшно нешто. Додека еден колега тука го препрати кај психијатар. Да види зашто станува збор, мислам. Зашто тоа беше нешто кое навистина не само што немаше разубавување, него имаше толку една голема тага, толку една... Друга насока сето тоа аутишо. Во сосема друга насока. Доктор Вујович, ги спомнавте селфијањата пред малку, да. Сликањето и така натаму. Мислите ли дека социјалните мрежи ги диктираат трендовите? Се случува во денешно време да се наметнуваат рамки за убавина, се стават филтри на самите инстаграми и се случува еден лик кој што е на Инстаграм, еден лик, така, во реалността да е сосем друг. Кој ќе го сретнете во секој дневието, а во основа, и дисморфофобичните расстройства е да се сака да се биде некој друг. Знаете, ние знаеме во естрадата луѓе кои имаат своји доли и сакаат да бидат како нив. И прават промени да наликуваат на некого. Така беше и Майкл Джексон. Он со естетски интервенции и на крај стигна до смртта. Мислам, да. Тој дел е... Од црнец стана белец. Така, исто буква... идеја да наликува, да, на некого. Дека групата има големо влијание. Групата, или ако група помлади луѓе почнат да направат некоја интервенција, после тоа се пренесува, интервенциите се достапни,
особено треба да се биде внимателен нели под 18-та година. И дали таа одлука што е донесена во моментот, дали е време ние некогаш знаеме да ги разубедиме, може би таа реченица доста често ја кажуваме, не против разубавувањето, но дали е моментот време за голема одлука? Затоа што некогаш луѓето се наоѓаат во животни ситуации кога нешто сосема друго е во позадина. А размислуваат дека ако направат некоја промена, ако таа некоја мала, дискретна промена, делува позитивно, но до тоа треба да се стигне во каква состојба, каква е психолошката состојба на поединецот кога донесува таква одлука. И тука се губат границите. Значи, се прави една интервенција, друга, трета, се менуваат хирурзите, естетските дерматолози и многу, многу неповолно влие врз тој што нели сакал да направи нешто за себе, сакал да се почувствува среќен, а за возврат ќе ја добие сета тага. Се повеќе девојчиња спомнавме дека прават корекции помали од 18 години, нивните родители им дозволуваат. Што се постигнува со тоа? Каков е потоа психичкиот развој на тие деца? Па, особено во периодот на адолесценцијата, значи во периодот 11-та, 12-та година, потребата да се биде друг, да се биде различит, доживувањето, дека се има поголем нос, поголеми уши, поголеми, тоа е дел од адолесцентна симптоматологија, која се смета за нормална. Е тука, кога родител, децата ќе почнат да го манифестираат тоа своје незадоволство, кое не е врзано со изгледот, него е адолесцентно незадоволство, родителите некогаш немаат доволно време да поминат со нив, нели да допрат дека тоа е едно адолесентно незадоволство кое на друг начин треба да се решава и тука дозволуваат, верувајте, мислам, деца од 13-14 години стават хиалурон, тоа е. Зошто родителите им одобруваат, докторка? Дали не сакаат да направат некој конфликт со нивните деца, потоа децата да нели да имаат лошо мислење за родителите, па ајде им одобруваат. Па, зошто тие родители одобруваат? Најверојатно и мокта на групата. Знаете, сегде тоа се промовира. Вие кој сајт интернет да отворите, да гледате теле, секаде се говори за убавината, секаде се говори дека убавите се усни, се само тие усни кои се полни. И цело тоа има влијание. И тука станува збор за цела група. И кај мажите, и кај жените. Само што фокусот кај мажите е насочен во друг правец, додека кај жените е во друг правец, а и веќе и тоа толку многу измешано, и таа желба, пак ќе кажам, желбата да се биде некој друг, да се биде убав, да се биде совршен. Најчесто кај перфекционистичката структура на личност. И многу се наметна тој култ на убавина, дека не треба да се старе, дека мора да се изгледа убаво, а како што спомнавме и во текот на разговорот, таа граница полека се поместува, односно се оди во сосема друга крајност. Голем е тој притисок и на младите девојчиња, па и на момчиња. Ети, социјалните мрежи, интернетот си го направи своето и сигурно тој притисок навистина голем да да мора да се изгледа како одредена група, како така, што спомнавме. Така, да се клопиш во групата. Тоа психички сигурно е голема тортура. Тука не е само, мислам, не се склучени само естетските дерматолози и хирурзи. Стоматологијата, значи, зборуваме, кога има станува збор за здрави заби, значи, кај што нема потреба од никаква интервенција водени од моделите кои ги гледаат на интернет. На интернет шоу програми прават циркониумски заби, сите исти да бидат. Нешто што стоматологот би требал да поразговара и ако има смисол, ако станува збор да е тоа врзано со професија, ако станува збор да е тоа врзано со некоја корекција која треба да се направи, но да се направи само затоа што некој млад човек обземен од
убавината на циркониумските заби на естрадата, тоа го прави тука навистина би требало малку повеќе професионалност. Доктор Вујович, каква е свеста на поединецот кој се доведува и до здравствена опасност само поради естетските корекции? Па во моментот кога ќе го обземе тоа чувство, тоа незадоволство од себе, во тој момент можеме да кажеме, ако нема еден систем на поддршка кој ќе му помогне малце да објективизира, да ги направи увидите, не постои свесност. Постои свесност, сакам да бидам, да изгледам подобро, сакам да направам естетска интервенција како што прават другите, сакам да се вклопам во групата и во тие моменти родителите како родители не може да бидат многу објективни, мислам. Дефинитивно родителската улога не ја носи со себе секогаш објективноста, но затоа треба во таква ситуација нели да се поразговара, да се види дали тоа е вистинска одлука, дали е тоа нешто што во моментот го обзема поединецот, дали во позадина е друго незадоволство. Зошто најчесто во прашање се другите незадоволства, за кои нерадо се говори, не се говори со естетскиот дерматолог, не се говори со хирургот. Тука треба да се сподели со психологот, со психијатарот, или што е она што го потикнало во тој момент да прави промена. Дали некој чувство на помала вредност може? А, или некој друго незадоволство, или некој актуелен момент што му се случува во животот, непријатен, па сака на тој начин, нели, ќе направам нешто. Познато е и тоа ако ќе кажат, нели, тоа секогаш било, а и сега многу не се променило. Луѓето кои ќе одат во моловите и кога неконтролирано купуваат, тоа е незадоволството. И они убаво, младите тоа го кажуваат. Ке купуваш, и после ќе дојдеш дома и сваќаш дека не си поише среќен. А во моментот како една, споруваме за неконтролираното. Све што има граница, е позитивно и треба да се поздрави. Затоа што самото, ако ние имаме една млада особа која има 18 години и која има потреба од естетска корекција, на нос, на уво, на некој дел, тука, така, таа естетска корекција го смени животот. Ако тоа предходно било голем комплекс, некој се повлекувал, не се дружал, тогаш треба да се даде поддршка. Така, да. Зашто многу пати нели родителите не ја даваат таа поддршка, не треба така, тука се дава поддршка. Да, ние зборуваме за екстремно, за екстремните каде што не доаѓа до разубавување, него доаѓа, знаете како, во научната фантастика, филмовите. Ни како изгледаат луѓето од другата планета. Сега во моментот жените со големи усни, јагодици, како марсовците. Како она, нели, како замислуваат, како изгледат луѓе од друга планета. Значи, тоа се едни промени од човековата врста. Човековиот род не може да се смени за илјадници години. Сам промени да настанат. Тоа требаат илјадници години. И друго, па треба на некој начин да се потрудиме да ја сочуваме генетиката. Нели, нешто што ќе пренесеме на нашите деца. Може би тоа ќе биде нешто што не е совршено. А е карактеристично. А ќе биде карактеристично. Значи, во однос тука треба на тие теми да се поразговара. А таму после 30-та, 40-та, кога почнува тие антиеджинг, тоа е веќе една преплавеност која од една страна може да се доживе како една квалитетна нега за себе, да се изгледа, но од друга страна има луѓе кои половина од денот го минуваат во салон, а другата половина од денот одат на работа и спијат. Значи, смислот на тоа разобовување само по себе е никаков. Да, граница апсолутно треба во се и... Па, и треба тука, нали, стално повикуваме. Во други земји е задолжителна
консултација со психијатар и психолог пред да се направи естетска интервенција. Овде кај нас како? Не е задолжително. Значи, тука постојат, пак ќе кажам, доблесни професионалци кои ќе приметат дека нешто не е во ред, ги препраќаат кај психијатар. Но не е задолжителна процедура. Тоа би требало да се воведе во протоколите да биде задолжителна процедура пак во интерес на клиентот, во интерес на младиот човек, во интерес на средновечната жена, во интерес на жените во третото животно доба, кога, нели, таа носталгија кон младоста и те како е присутна, да се направи нешто што ќе биде убаво, но да не се направи нешто што ќе наликува недолично, ќе наликува страшно. Една жена на 70 години. Да има брчки. Значи, да има флизура да биде средена, да вакво, но тука ако се помине границата, а многу често се поминува, сега таа граница е поместена, говориме, и моделите што се гледаат од Холивуд, али зависи што ви е професијата, знаете, некогаш сте принудени да инвестирате во себе, спорам, во тоа телесно, зашто имате тој тип на професија, луѓето на естрадата мора да го прават тоа. Значи, не дали сакат, они мора. Исто како што балерината мора да има ниска телесна тежина, исто луѓето кои се медиумски присутни, мора да направи нешто да не изгледа непријатно. Но таму каде што не е необходно, тука треба така, не со репресивни мерки, него да се поставуваат границите така, колку што се може понежно. Репресивните мерки не се покажале. Дефинитивно забраните, да му забраниш на дете, апсолутно ќе се снајде, ќе поземи од другарка, ќе најде, ќе направи нешто и што е можно повеќе разговор, но разговор заедно со професионалци. Така. Доктор Вујович, постојано зборуваме за убавина, надворешна убавина, а што е со внатрешната убавина? Како да не се култивира доволно таа? Па внатрешната убавина во основа на луѓето кога ќе ги запознаете и кој ќе направите релација со нив, таа е многу побитна. Или човек на прв поглед може да го импресионира надворешниот изглед, но она внатрешна убавина, ќе седне да се разговара, оние топли души човекови кои знаат да ве развеселат, да ве... За тоа треба малку време и генерално повеќе се дава значење на внатрешната убавина со луѓето со кои сме во комуникација. Луѓето што ни се пријатели, луѓето што ни се партнери, луѓето... кога со некој треба да бидеш, нема да размислуваш колку е убав. Мислам, зборам, ќе ти биде драго ако имаш брачен другар или девојка, дечко, да биде среден, да изгледа пристојно, но многу повеќе ќе ти значат некои други нешта. Апсолутно. И сега, за крајот на ова интервју, би сакала да поразговараме, да одиме до една друга, а слична тема сепак. Има ситуации каде што луѓе знаат и да се запуштат, односно да не се обрнува доволно грижа за себе. Многу често, еве, ќе спомнам, например, откако после породувањето, например, мајките посветени на детето, многу често никако забораваат на себе си. Многу пати, но... тука размислуваме, значи, ако дојде до запоставување, кое не било вообичаено предходно, значи, кое не било, ако е постпородилно, ја бараме депресивноста. Затоа што ако дојде до едно запоставување кое не е вообичаено за поединецот, мораме да гледаме што е во позадина. Значи, ако некој предходно бил среден, се грижал за себе, онака колку што сметал дека треба. Ако ја видиме промената, или оној момент кога луѓето ќе стапат во брак и кога максимално ќе се запушта. Да, како во некоја комфорна зона да се влегува и да се заборави на тој момент
на грижата така, за себе. Едно, ке се запустават не може би ради обврските премногу што ги има. Нели, човек за да биде среден некош не треба многу време. Но некој друг став, кој знае да биде и наметнат и од средината. Нели, девојка, жена треба да се дотерува додека се омажи, после нема потреба, треба да се посвети дома. Тие работи може да имаат влијание за и тука исто. Нели, кога некој така ќе се запостави, потребно е совет, потребно е да му се даде поддршка. И во тој дел баш е онака продуктивно ако го препратите. Да отиде кај естетски дерматолог нешто, да го среди, да направи некој третман, да отиде на флиза, да направи нешто за себе. Тие мали нешта во ограничена количина, нормално кога не се минува границата, зна да го разубава животот. Јас генерално го подржувам разубавувањето, ги подржувам антиејџинг програмите. Грижата за себе. Грижата за себе и тие антиејџинг програми, само да не се помине границата, што е толку тенка таа граница. Не знам, нешто што вака доста често ме вознемирува само. Мој личен став, актери од периодот на таму 30-тите години кои ги даваат во младосте и кои ги дадат сега. Мене ми е тоа толку тажно и толку ми буди некој страв од старост. Дават, нели? Софија да. Лорен на 20 години и сега, Ален Дели. И некако, како тој доста е присутно е сега, може би е тоа моја реакција, али така некако ми делува ствари, тој процес. Се раѓаме, гости сме на овој свет, процесот на старење е нешто што е сосема нормално, да имаме квалитетно, здраво старење. Квалитетен живот и така, да не размислуваме толку многу, нели секој, а она носталгија кон младоста, тоа секој ја носи во себе, мислам. Тука некаде како одат годините, тоа е носталгично чувство, не значи дека треба да отидете да направите многу естетски корекции, хирушки интервенции, не. Тоа не е решение и нема да ја реши носталгијата. Така, еве, вие на вистина прекрасно изгледате и за вашите години, секогаш сте и негувана и професионална максимално и секако. Да, јас користам услуги на естетски дерматолог. Мојот естетски дерматолог е... Он ви кажува што да направите. Нема тука сакам ова, али е... Така. Се е умерено, Она е професионалец, ваш професионалец, кој не ја заборава Хипократовата заклетва. Тоа е исклучително важно. Доктор Вујович, ете може да спомнеме уште за консултацијата со психијатар. Апсолутно пред да се направи одредена естетска корекција, доколку некој има дилема, секако убаво е да се консултира. Може би и да нема дилема, кој ќе се поразговара со психијатарот, ќе се стигне до некој дилеми. Што е причината? Што се очекува од таа корекција? Дали ќе се купира некое незадоволство? Значи, многу е битно да се поразговара. Дали е тој моментот кога треба нешто да се направи? Значи, тоа би требало како еден задолжителен протокол да се внесе и би им помогнало многу и на естетските дерматолози и на хирурзите. Хирурзите се малце така, помалку говорливи, интервенција, не говорам таму кај што е естетската интервенција се должи на некоја повреда, него таму, кога треба нешто се нап, добро би било. Тимската работа е секогаш поквалитетна, отколку индивидуалната, кога станува збор за... Ето, за чудото на 21-виот век, да се биде млад, да се биде убав, да не се старе. Да, интересна и актуелна тема секако. И ви благодарам многу за ова гостување. Ви благодарам и на вас што ме повикавте.
Почитувани гледачи, професор доктор Викторија Вујович, психотерапевт и психијатар, ми беше денешна гостинка во емисијата Неделен микс. Зборувавме на онаа тема која што на вистина е многу, многу присутна денеска, тоа се естетските корекции, гледано од аспект на нели психијатар и која е таа граница која што е доволна, што се вели. Јас ви благодарам што бевте и денеска заедно со нас во неделниот микс. Секако се гледаме следниот викенд. Останете со програмата на Телевизија 24. Пријатно.